Малата Загорка, единственото дете во Врсаково, денеска се радуваше на посетата од штипскиот градоначалник Захариев. Захариев и годинава не ја заборави Загорка, па во свое лично име, но и во име на општината, и донесе новогодишно пакетче и кутија подароци на малото девојче. Дојдовме пред нова година да ја врачиме и да ја дадеме убави новогодишни поклони, да ја посакаме да биде здрава, да расте, и да ни се множат децата во Врсаково, затоа што во агендата на општината оваа село има апсолутен приоритет, да го воскреснеме селото, да се вратат младите, да се основаат семејства и да се раѓаат деца, и училиштето кое се наоѓа до нас, повторно да се слушне оној детски школски джагор. Почестени од посетата на градоначалникот беа и родителите. Најголема благодарност до градоначалникот на општина Штип за подароци што ги поклони на Загорка. Ми почестени добро, и тоа многу добро. Можам да кажам дека и секој што посетува, не е само сега за кога е празник, него и општо онака посетува. Мајката на Загорка од Албанија се чувствува добро прифатена во семејството и во Македонија и е среќна што живее овде, но не собра храброст да говори пред камера поради слабото познавање на македонскиот јазик. Загорка во моментов е единственото дете во Врсаково, а пред незиното раѓање во 2012-та, последното родено дете е 1991 година.